Два нови пешачки мостови денес се поставија во општина Штип. Едниот е на локација наспроти Основното општинско училиште „Ванчо Прке“, а другиот кај пешачката патека во Ново Село. Целта на едниот е да го олесни преминот од училиштето до спротивната страна, а на другиот кај пешачката патека. Дека ваквите новитети кои постојано се случуваат во Штип се од голема важност, согласни се и граѓаните, кои велат дека градот ќе биде вистински модерен центар на истокот. Па добро е, бе, добро е, супер е. Значи имаш за коли мост, имаш и за пешаци мост. Значи добро е. Супер, супер, градоначалник, добар е, работи човеко, напредува, средува градо и така, добар е, добар е, задоволен сум. Не беше толку центар, нели, сега ќе биде добар. Модерен. Нормално модерен, да, на истоко. Добро е, добро е. Тоа е добро за децата, за минење таму на пешачкиот, за школите, многу добро. Тоа е феноменално. Моментално јас сум задоволен сега со ово што се гради, што се прави. Со поставувањето на мостовите ќе се олесни преминот и на двете локации, кои покрај за повозрасните ќе овозможи олеснување и за најмладите, но и за учениците кои секојдневно поминуваат оттаму.